Значи, за 80-те пакетчиња и за дилањето на дрога е осуден. Значи, судиката, која што сите ја пуштате со слика, го осудила на 6 месеци до 5 години затвор. Ама пресудата не е правосилна додека не ги помине сите правни лекови. Сакам да поздравам новиот претседател на Судскиот совет, Александар Камбовски. Прееска го гледав на подкаст кај колегите од ИРЛ, заедно со оној претседателот на Уставен суд Дарко Костовски. Ја прв пат гледам такви двајца судии и такви луѓе да се стаат на тие места. Камбовски прееска многу, многу, многу добро ги објасни работите како стојат. Камбовски рече, впечатокот дека судот е таков или ваков, се согласувам, е создаден, ама тоа е затоа што сите судии во оваа држава ќутат. Напаѓани се цело време. Така, и ќутат. Тоа е точно. Заради тоа што ако сите судии мислат дека ако они кажат нешто ќе бидат отстранети од работа. Камбовски прееска рече, ја како претседател на Судски совет и Судскиот совет, ќе им гарантираме на судиите дека никој ништо нема да им направи, нема да бидат трнати, нема да бидат разрешени, ако сметаат дека треба да го кренат гласот, да критикуваат ако треба и да ја кажат својата страна на приказната. И ја го поддржувам заради тоа што ќутењето на судиите и обвинителите предизвика која сака будала да се појави на камера, знае дека судиите нема да му одговорат, пљукај по судиите, пљукај по судот, пљукај по обвинителите. Прави филмови, лажи, вака требале да осудат, така требале да пресудат. Впечатокот е создаден од политичките партии и од така наречени медиуми, кои што појма немаат од оваа материја, си лупаат нарачани текстови.